Дали сме на прагот на енергетска криза? Во видеоподкастот на Република разговараме со директорот на Електрани на Северна Македонија, господинот Васко Ковачевски, и со професорот Антон Чаушевски од Факултетот за електротехника и информацијски технологии. Па, господине Ковачевски, првото прашање е за вас. Како се случи државата да остане без јаглен и кој во овој момент е најпогоден? Дали треба да стравуваат домаќинствата или индустријата? Како што знаете, добро информирана јавноста, дека кон средината на оваа година берзата на електрична енергија доби големи осцилации. Цените се зголемија за 2 до 3 пати и од цени кои што се движи од 55 до 60 евра за мегават час, стигнаа до 200, 250 па и 300 евра од мегават час, што значи голема турбуленција на пазарот на електрична енергија, каде што се створи дел од компаниите кои што набавува електрична енергија на отворениот пазар да ги изгубат договорите со добавувачите и при тоа да можат да се приклучат во системот како крајен снабдувач. Тоа значеше и дополнително зголемување на количество на енергија кој беше потребно да се обезбеди во системот на услуги. Тоа значи дека ние како држава имаме во овој момент сериозен проблем со недостаток на електрична енергија. АДСМ своето производство го насочува кон универзалниот снабдувач Еванахом, кој што снабдува домакинства и мали потрошувачи. И за тоа ние имаме склучено договор со оваа компанија за испорака на 100% количини до крајот на годината. Иако согласно Законот за енергетика и либерализацијата која започна од јули 2019 година, сега во овој период требаше да снабдуваме минус 70%. Со одлука на владата бевме задолжени да снабдуваме 100% заради пониски цени и за домакинствата и за малите потрошувачи. Јаглен за ова производство кој што го имаме договорено со Еванахом, ние како компанија го обезбедуваме. Или од домашните ресурси, во рудниците во Суводол и Броднеотино во рек Битола и рудникот во ТЕЦ во рек Осломи, каде што дополнително набавивме одредени количини на јаглен од Косово, кој што се искористи за задоволување на потребите на нашето производство, односно системот кој што ние го обезбедуваме. Оно што сега се случува е недостатокот на енергија да се надокнади или од домашно производство, или да се купи на пазарот. Со оглед на тоа дека цените се доста високи и се уште Дали е тоа таа енергија што е потребна се уште за индустријата, да. Значи не е за домаќинството? Цените кои што се се уште високи на отворениот пазар доведоа до запалување на црвеното светло и во владата, и во Стопанската комора, и заеднички. Донесовме еден заклучок со кој што ние зедовме обврска да извршиме набавка на јаглен за дополнителни количини на енергија кои ќе се произведат во рек Осломе и во рек Битола, со вклучување на трет блок, затоа што нашиот јаглен собствен задоволува производство само од два блока, и таа енергија да ја дополнително пласираме на отворениот пазар, каде што ќе може да се снабдат стопанството, компаниите и институциите. Професоре Чаушевски, еве и вас да ве вклучиме во дебатата. Што е клучно за државава, значи да внимава за да се спречи енергетска криза? Значи, тука е сега најважно да се обезбеди јаглен за домашните капацитети, значи да се активираат еве рек Битола со своите капацитети да обезбеди јаглен и мазот, кратко кажано, значи мазот да се активира ТЕЦ Неготино и јаглен да се активира, да бидат сите три, доколку е можно, сите три блока на мрежа. Значи тоа е она што имаме и што можеме да го активираме. Хидроцентралите се празни, акумулациите се празни, мислам тоа е природна појава, се погоди таква сушна година и ние сме затечени во оваа светска енергетска криза. Ајде би рекол европска енергетска криза, не сум баш сигурен дека секаде во светот е ваква ситуацијата со електричната енергија. Значи, ако може да се набави гориво за следните, ја би рекол 100-150 дена за зимата да поминеме, па потоа ќе се размислува подолгорочно. Да, директоре Ковачевски, од каде ќе се набави овој јаглен, кој што нели е неопходен за индустријата да продолжи нормално да функционира, колку време ќе биде потребно до испораката? И јагленот, но и за мазутот, бидејќи еве ја споменувате и ТЕЦ Неготино.
Добро, значи две работи. Околу јагленот ние веќе отворивме јавна набавка за набавка на јаглен 300 000 тони за рекосломи и 900 000 тони за рекбитола. Тоа се потребни количини за 6-месечно производство, дополнително до наше планирано согласно планот за производство на нашата компанија. Меѓутоа тендерот не јаглен, за рекбитола јаглен, пробадна, тој јаглен доаѓа од блиската околина, значи од Косово, од Србија, Албанија, Грција можеби и од другите извори каде што може да се набави. Дали сте сигурни дека овој јаглен ќе биде испорачен? Ние во текот на овие неколку дена очекувам успешно да завршиме постапката за рекосломе, затоа што имаме три квалитетни понуди кои што ги понудуваат и количините и цената, меѓутоа она што е наважно ги исполнуваат техничките карактеристики. Затоа што не секој јаглен секаде може да се користи. За битола објавивме нов повик кој што ќе трае до 2 ноември. И очекуваме да со дополнителна анимација и на државата, односно на владата, ресорните министерства и со помош на Стопанската комора да добиеме квалитетни понуди кои што ќе значат успешна процедура и набавка за јаглен за трет блок во рекбитола. Теснеготино има можност да работи и во наредните 90 и 180 дена, но за него е потребен ресурс масот. Овие дена се прават напори преку владата, ресорните министерства, но и компаниите од државата, кои што можат да обезбедат потребни количини за мазот и да почне да се стартува прво едната половина од Теснеготина, а потоа и второто, максималниот капацитет. Тоа ќе значи дека дополнителни, отприлика 200 мегавати на мрежа, дополнителна енергија, која што ќе значи дополнително стабилизирање на електроенергетскиот систем во државата. Но тоа зависи од повеќе фактори. Во моментот се прават интензивни разговори, во владата е формирана работна група која работи на случајот и очекуваме во текот на ноември, до средината на ноември најдосна, да имаме успешност околу процедурите за ставање во погон на овој енергетски капацитет. Директоре, ја споменувате владата, меѓуресурски контакти, координација. Дали во владата некој го отвори прашањето на одговорност? Како се доведовме во ваква ситуација? Видете, треба да знаеме дека ние во државата сме во тек на изборни процеси. Од 6 август се распишани изборите до официалното завршување на 15 ноември. Во тој период не можеме да правиме никакви измени и дополнување на сеона што сме го планирале во текот на ова година. Не можеше да се предвиди оваа криза? Не. Значи, во делот кога се правеа плановите, кажувам, април, мај, јуни, цените не беа толку турбулентни. Се движе околу 50, 60, 70 евра од мегават час. Ова се случи во текот на август и септември месец. Предвидувањата беа дека за 2 до 3 месеци ќе се смири таквата состојба, но состојбата со турбуленција на берзата трае уште повеќе и тоа ќе значи дека ваквата турбулентност на пазарот на енергија може да се префрли во наредната година. Според мене, ова што се случи во светот, непредвидено цената да отиде од 50 евра по мегават сат на 200 евра по мегават сат за месец-два, според мене е неочекувано, никој не го очекуваше, ни најголемите оптимисти, ни песимисти, али тоа е сплет на повеќе околности. Според мене, ајде да кажам и последица на, би рекол, и 20 годишна енергетска политика што се води во Европа, не кај нас, во Европа, некако обновливите извори се форсира, енергетска ефикасност, загадување на човековата околина. Мислам, немај погрешно да ме разберете дека сум против тоа. Сум за тоа, меѓутоа некако се запоставија базните електрани, се запоставија кај термоелектраните се воведе висока карбон такса, значи до 50-60 евра по CO2 што се плаќа. Сето тоа ги оптовари термоелектраните или ги натера собствениците да ги запрат кај на, не кај нас, се извинувам, во Германија, во Полска. Нуклеарните централи во Германија 19 се затворија. И сето тоа направи еден недостаток. Се погоди во исто време лоша хидролошка година. Да кажам и регулативата тука, по моје, помогна ова правната регулатива. Многу играчи на пазарот се јавија што не можеа да ги исполнат обврските. И сето тоа, па би рекол, можда и пандемијата одигра некоја улога дополнителна со... И сето тоа направи сплет на околности да дојде до ова. Значи, барам некакво разумно економско или техничко објаснување зошто ова се случи, затоа што е неразумно. Не се зголеми 4 пати, струјата на светските берзи се зголеми 4 пати,
а не се зголеми потрошувачкат или не снема вода за, не знам, да фала три пати електрична енергија. Значи, сето тоа се некако необјаснува, необјаснива природа. Единствено се надевам дека не знам колку ќе трае ова ситуација, доаѓа зимата. А ние сме тука затечени и кај нас па никој не го предвидуваше. Директоре Ковачевски, дали е проблем и самата либерализација на пазарот на струја? Дали покажа во овој случај еве недостаток во функционирањето? Видете, во 2019 година се воведе либерализацијата на пазарот, една од мерките кои што бевме обврзани со Европската енергетска заедница и тоа е позитивен пример како треба се движиме и кај нас и во европски рамки. И во овој период, заради стабилизација на цените на пазарот, АДСМ застана гарант на цената. Иако со годините, како што следува 2019-та наваму, ние требаше да испорачуваме прво 100%, па 90%, па 80%, па 70% од енергијата кон универзалниот снабдувач, а другите 30% сега во овој период да ги снабдува на отворениот пазар со 3 до 4 пати повисоки цени, кои што ќе беа удар врз граѓаните и малите потрошувачи, владата не задолжи да испорачуваме 100% енергија од побарувачката за да задржиме цената на ниво, да не се случуваат тие ценовни шокови кај граѓаните и кај малите потрошувачи. Но истовремено, нашите трошоци, нашите ресурси кои што ги имаме, не дозволуваат со ова темпо да се движиме долг период. Така да во наредниот период, заедно со владата, заедно со сите чинители во електроенергетскиот систем, мора да најдеме начин како да се избалансираме. Што и во поглед клучно, на производството, и во поглед на цените. На тоа значи трансформација на нашиот систем за производство на енергија. Традиционалните извори од јаглен треба да ги замениме со гасни електрани, со фотоволтаици и ветерни електрани. Меѓутоа, тоа е скап процес и тоа чини пари, а тие пари мора некој да ги обезбеди. Тоа треба да ги обезбеди државата, ние како компанија, преку нашите потрошувачи. Но истовремено треба да внимаваме. И тука е она умешноста на владата и на нас како државни компании да го направиме тој баланс, да не дојдат високи цени, а при тоа да го оптоварат семејниот буџет на граѓаните. За два месеци се случи овој шок. Значи, а не можеме за два месеци ние да го надокнадиме со некаква набавка на јаглен или не знам што. Не можеме да реагираме толку брзо колку што се случуваат работите на пазарот на електрична енергија. И тука, околу тој пазар и регулатива, јас некако не сум дека електричната енергија би требало да го има истиот третман како другите производи. Во ред, таа е пазарна категорија, меѓутоа, сепак некако многу пребрзо ми се движат работите. А за долгорочно, можда, мислам, долгорочно еве и веќе во плановите и на енергетската политика на нашата земја и во плановите на ЕСМ се, значи, изградба, значи, тоа е континуирана изградба на обновливи извори, фотоволтаици и како приватни концесионери и преку јавните компании ЕСМ и со приватно партнерство. Значи, таа постапка континуирано ќе трае, изградба на ветерни паркови. Меѓутоа, како што каже директорот, сепак треба да се внимава и на другите, ја би ги рекол, конвенционални електрани, поготоа базните, значи, да се размислува што со битола, како со газ ќе ја замениме, значи, постепено да се замени со газ, еден блок да се остави или два блока до 2030, а постепено овој период да се направи нова гасна централа, нели во Битола, Неготино, според плановите или Скопје. И според мене, значи, мора тука да се инвестира малку и во базните електрани, сето тоа хидроелектраните исто така, и сето тоа сигурно бара високи инвестиции, каде што треба да се најдат и средства. Дали АДА, СМ, сигурно не е во таква состојба да влезе во големи залаци одеднаш. Меѓутоа, ќе се најдат јавни, приватни партнерства и така натаму. Ви благодарам на разговорот. Го следевте видеоподкастот на Республика.